Јас мојот Еразмус Плус семестар го реализирав во Турција, во Истанбул, во Универзитетот Истиње. Искуството, искрено да кажам, од студентска гледна точка беше одлично. Имав можност да видам како е, уствари, да студираш на друг универзитет поразлично од УГД. Секако тие имаат различна програма, почнувајќи од колоквиумите до предавањата, начинот на предавањата и се. И баш сум среќна што успеав да го искусам тоа како студент од Македонија. Па, во главно, процесот е долг, меѓутоа, со добра мотивација позади целото, секој студент би можел да успее. Искрено, мене првиот семестар, за жал, ми пропадна поради тоа што заглавив со документи и се и слично, меѓутоа вториот семестар го аплицирав и успеав да отидам поради тоа што веќе бев запозната со процедурата, документите беа лесни и исто така имав голема помош од Еразмус канцеларијата во УГД. Поинтересниот дел од одење на семестар во странство, таму се првично се оформуваш како човек, живееш сам. Овде ние сме студенти во Штип и живееме сѐ уште со нашите родители, меѓутоа таму си оставен сам на себе. Имаш одреден буџет со кој што си го буџетираш сам животот, си купуваш храна и слично. Покрај тоа запознаваш многу луѓе, самиот универзитет ти нуди голем број на твои пријатели и секој сака да ти помогне, значи секој е пријателски настроен со тебе и во главно помага многу во развојот на себе како личност. Јас посакувам секој студент да има желба првично, а потоа и шанса да отиде на семестар.